Планот за наводнување водостопанското претпријатие Брегалница го изготви врз основа на плановите за наводнување доставени од водните заедници од подрачјето на дејствување на хидромелиоративниот систем Брегалница и барањата за наводнување на индивидуалните водокорисници. На подрачјето на дејствување на општина Кочани има две водни заедници, и тоа водна заедница Моша Пијаде Горни Подлог и водна заедница ГК6 Горни Подлог од Горни Подлог. Во водната заедница Моша Пијаде од Горни Подлог се планирани за наводнување 150 хектари, за кои се потребни 2 милиони и 100 илјади метри кубни вода, а во водната заедница ГК6 Горни Подлог се планирани за наводнување 100 хектари и потребни 4 милиони метри кубни вода. Водостопанство Брегалница Кочани за наводнителната сезона 2014 планира наводнување од страна на индивидуалните водокорисници површина од 520 хектари, од кои 490 хектари под ориз и 30 хектари под други култури. Инаку границите за оризови површини остануваат исти со наводнителните површини во 2013 година. Во случај на неповолни климатски услови, односно недоволно акумулирање на количество на вода за наводнување во акумулациите во периодот кој следува, пред почетокот на сезоната за наводнување, планот за наводнување за оваа 2014 година може да претрпи измени, односно намалување на површините за наводнување, се истакнува во информацијата на Водостопанско претпријатие Брегалница за планот за наводнување во општината Кочани за оваа 2014 година.